Од договор за добрососедство до вето за влез во ЕУ до протести и остри изјави од двете страни. Од прва земја која ја призна македонската независност до прва земја непријател на македонските анкети. Како Македонија и Бугарија од најдобри пријатели станаа први непријатели. Во ова издание на Европат. Останете со нас. Бугарија беше првата земја во светот која ја призна македонската независност. 3 децении подоцна се вивна на првото место на анкетите како земја непријател на Македонија. Она што беше очигледно, мислам, според расположението на граѓаните, а тоа е дека, за жал, Бугарија, соседна Бугарија, се смета за најголема закана со 79% од испитаниците, тоа го одговорила. И тоа овој одговор е најчест помеѓу етничките македонци. 44% од македонците одговориле дека дека Бугарија е најголемиот непријател, но од она што се издвојува преку кроз табулациите, поддржувачите на ВМРО ДПМН се изјасниле дека Бугарија е најголемата закана, 74% од поддржувачите на ВМРО ДПМН ова го кажале. Бугарската политика на стопирање на македонскиот европски пат донесе ќорсокак и сериозен повод за тревога. Но ако за танго се потребни двајца, има ли простор за подобрување на релацијата Скопје-Софија? Като многу сериозен повод за тревога. За тревога както в Софија, така и в Скопје, защото това очевидно показва наличието на негативна тенденция. И најнепријатното е, че политическите проблеми между двете страни се пренасят в настроенията на гражданите един към друг. Аз съм склонен да мисля, че период на конструктивна политическа тишина и от двете страни би бил полезен за двустранните отношения. Без да бъде променена Конституцията, просто няма да бъде възможно и отварянето на преговорните глави. И тук има друг сериозен риск, че това може да доведе до разделяне на Северна Македония от Албания. И лошото е, че има и времеви фактор, т.е. ако това не се случи до края на годината, твърде вероятно Албания ще започне преговори. Тоа е исклучително голем предизвик со оглед на двете непомирливи позиции во имплементацијата или пристапи кои што двете страни ги имаат во имплементацијата на договорот за добрососедство. Главно на македонскиот народ, на македонското општество му е потребна, да речам, некој сигнал или доказ за спроведување на договорот во добра волја, во bona fide што се вели, бидејќи поради самата непропорционалност на истиот, а нашата јавност, нашите граѓани со право го доживуваат како алатка за наметнување на бугарските позиции врз внатрешното уредување на македонската држава, и токму тука е главниот отпор. Историската вистина на која што инсистира Бугарија, содржините во учебниците на кои што инсистира Бугарија и така натаму. Мислам дека подпирање на имплементација договорот врз принципите на мултиперспективност, што е светска, да речам, научна придобивка, е нешто што може да го извади од калта овој договор, имплементацијата на истиот, и следствено да ја подобри перцепцијата на нашите граѓани кон Бугарија дека сепак има некаква добра волја, иако со оглед на декларациите во собранието, државната позиција кои што се негаторски по нашата етногенеза, државност и идентитет, тоа ќе биде исклучително тешко, но сепак, например, вклучување на дворешни експерти или членови на интердисциплинарната комисија, историската комисија кај нас позната, нели, е нешто што може да врати некаква доверба. Експерти, членови кои што ќе инсистираат дека и двете страни имаат право на своја вистина, и ако не може да се договорат, тие вистини треба да се прифати да живеат паралелно и да не бидат причина за взаимно
сопнување или уценување, да речам. Значи, единствено, ако се појават такви проблесоци во пристапот на бугарската страна, мислам дека има некаков начин за откочување на процесот или враќање на довербата какво такво. Во спротивно, се останато се празни политички флоскули за верба во успех на работата на комисијата или воопшто имплементација на договорот, кои што не се подпираат во реалноста на никаков начин, особено со претходното искуство. Извештајот на Судот за Европа тврди дека не постои системна дискриминација, бугарската страна инсистира дека постои системска дискриминација. Ние мораме, бугарската страна мора да конечно ги напушти тие позиции, ако сака добар сосед, ако сака да оствари влијание какво така на земјата, преку процесот на преговори кој што предстои, но низ добра волја и кој што нема да се одрази низ контраефект врз, би рекол, и омраза во голем дел на нашето општество кон бугарските ставови. Така да, тоа е еден начин во смисла на почитување на мултиперспективноста при имплементација на договорот за добрососедство, да ја врати на некој начин волјата. Секако дека и спроведувањето на пресудите од судот во Страсбур околу правата за организирање на македонците таму би биле добар гест. Меѓутоа, толку е ригидно бугарското општество по тие теми што не верувам дека барем нема на повидок дека би превземало порадикални чекори овој пристап да се смени. Като убеден европеец и демократ, който вярва, че мястото за всички народи от Балканите е запазено в Европейския съюз и че ще има мир единствено и само когато всички държави в региона влязат в Европейския съюз, аз гледам с голямо притеснение и безпокойство, включително и тези резултати, за които вашата медия, разбира се, по един отговорен начин пита. За съжаление, от другата страна, в България, картинката не е по-хубава. Последните проучвания на българското обществено мнение посочват, че над 80% от българските граждани посочват други държави като приятели, но не и Република Северна Македония. Като най-добър приятел те посочват Гърция, Румъния, Хърватска, дори и Сърбия има двойно по-висок резултат в общественото мнение на българите като приятел спрямо Република Северна Македония, дори Турция е на по-високо ниво, отколкото Република Северна Македония. Притесняваме също така факта, че българското общество, 91% от всички българи заявяват, че България категорично трябва да се противопостави на исторически манипулации, които идват включително и от Република Северна Македония, но това за българите е истински важно. Затова трябва да погледнем назад във времето и да видим какви са причините, за да бъде ситуацията толкова тревожна днес, колкото е. От една страна, трябва да споделя, че съм дълбоко загрижен за решения, които се взимат от политическия елит в Република Скопие и от друга гледна точка от българския политически елит. Нека кажа, че още в далечната 1993 година е взето едно исторически грешно решение в Скопие, което и до днес определя, за съжаление, съдбините на нашия толкова близък и братски народ. А това е решението в далечната 1993 година, когато елитът в Скопие трябваше да прецени дали да се конфронтира с Гърция или да сътрудничи с Гърция, тогава държава член на Европейския съюз и НАТО, по отношение на управление въпроси от съседско естество. Тогава управляващите в Скопие решиха да се конфронтират с Гърция. Резултатът беше 23 години на вакуум. Гърция въведе държавното име ФИРОМ. Гърция постави Република Северна Македония в международна изолация. Имаше силна конфронтация и за съжаление се изгубиха много години. Заявявам най-категорично, че ако през 1993 година елитът в Скопие бе решил
да си сътрудничи с Гърция, а не да спори и да се кара с нея, Република Северна Македонија днес щеше да е много по-напред от България, от Хърватска. Тя щеше да бъде отдавна интегрирана в Европейския съюз и една нова, бих казал, Словения в района на Западните Балкани. За съжаление, тогава за мен решението, което политически елит в Скопие взе 1993 година, да се конфронтира с Гърция, беше изцяло от историческа гледна точка погрешно. През 2016 година, 23 години по-късно, нещата се промениха за добро, но отново имаше дилемата. Сега пък да се караме с България, друга държава членка на Европейския съюз и НАТО, или да сътрудничим с нея, за да се намерят решения. За съжаление, решението беше да се конфронтира и от друга гледна точка това наля и, аз бих казал, извънреден, ненужен и грешен популизъм, национал-популизъм и от българска страна. За съжаление, днес гледната точка в отношенията между двете държави се определя по-скоро от националисти, от национал-популисти, а не от милионите умерени демократи, миролюбци от двете страни, които искат при всички случаи на Балканите да има мир, а това е възможно единствено и само когато Република Северна Македонија се интегрира с бързи стъпки. Какво трябва да се направи, виждайки днешните тежки проблеми, пред които сме изправени от двете страни на границата? Трябва да има позитивна гледна точка и позитивен дневен ред по всички нива. Моят съвет към политиците от двете страни на границата е следния. По отношение на нашите приятели в Скопие, не се фокусирайте единствено и само върху България. Не дейте да правите реформите, които са необходими, единствено и само заради България. Ако вие направите реформите, които Европейският съюз очаква, няма кой да ви спре, защото вие ще се доказали на практика, че европейските ценности са в дневния ред на обществото в Република Северна Македонија. Нека дам конкретен пример. И Хърватска, и Словения, и Румъния, и България, за да влязат в Европейския съюз, промениха 6000 закона. Работиха между 7 и 10 години денонощно с политически консенсус, че трябва да се направят всички реформи за влизане в еврозоната, в Европейския съюз. А помеѓу политичките ровови и најавената уставно-политичка криза, има ли простор за вметнување на бугарите во македонскиот устав? Се додека партиите се водат од мислењето на јавноста по секоја цена, нема да имаме никакво поместување. Ние прифативме преговарачка рамка, прифативме услови во неа кои што претходно беа консултирани со нашата страна, кои што создадоа големи проблеми. Меѓутоа, сега веќе е доцна за тоа, треба да се лоцира и посочи и повторува кој е виновник за таа состојба, меѓутоа, ставени пред свршен чин, секој одговлекување на процесот е на штета на нашата земја, она што се вели сами се блокираме и за жал, сами се доведовме во оваа ситуација. Изборот сега е или да кукаме, критикуваме и слично, или промените да се направат. Со ваква поларизација тоа единствено може да го направи, да речам, во најдобра варијанта би било некаква заедничка национална влада која што ќе ги обедини сите политички структури кои што ќе застанат зад овие уставни измени и ќе споделат одговорноста во најмала рака како неизбежен исход од ситуацијата во која што сме сега, односно заглавеноста која што сме под закана да продолжи во годините што доаѓа. Бидејќи промена на преговарачката рамка исклучително тешко да се добие, да отстапи бугарската страна во промена на протоколот, каде што сме, кој што не обврзува на дел од работиве, кои што ги збориме, исто така е малку веројатно, така да верувам дека единствено преку национален консензус ова може да се случи. Повторувам, истиот беше граден многу погрешно, преку целосно игнорирање и на граѓанскиот сектор, на експертска јавност, на опозицијата, буткан на сила и нормално резултира сега со вакви внатрешни самонаметнати блокади.
А за македонско-бугарските односи и евроинтегративниот процес на Македонија разговараме со Михаил Вит, универзитетски професор од Чешка. Професоре Вит, вие сте голем познавач на состојбите во Западен Балкан, познавач на релација Скопје-Софија. Поразувачки се анкетите последните 2 години со оглед на тоа дека Бугарија се искачи на врвот на земја непријател, која што македонските граѓани така ја перципираат. Како да се подобри релацијата Скопје-Софија? Well, how to improve them? Well, first of all, we should think how to decrease the emotional perception of the relations, and basically to kind of forget for a while that there is Bulgaria who is issuing the red light to Macedonia to continue with the European integration. So this is like to increase some level of rationality in the relations, both on political, economical, as well as people-to-people level. That's the first thing. The second thing is, and I think this is the most important, but it's not in nobody's hand in terms of governments or businesses. It's to push the European Union to create a momentum in which the problem between Macedonia and Bulgaria will be resolved because of the political context in Europe. Ukraine, or the war in Ukraine, showed that there is a way how to overcome administrative or bilateral issues if there is enough goodwill to provide the assistance. As we see now currently the problems popping up close to the European Union, such a thing as the relations between Macedonia and Bulgaria can be solved only when there is a completely changed narrative how this issue is approached, how it would be solved. And definitely the problem solving is not creating commissions for every single problem, creating administrative steps to achieve the political problem. This is I think from my perspective, it's about the momentum, and the momentum has to be created, and then the problem can be solved very, very easily. Кажавте дека е потребен чекор на добра волја. Дали постои добра волја во Софија за да се направи позитивен исчекор во односите? Ве прашувам со оглед на тоа дека Македонија има преговарачка рамка, меѓутоа има и можност за нови бугарски вета на патот кон ЕУ ако ги тргнеме настрана уставните измени. Again, as I said, this signal has to come from the European Union and from the European Commission, and this has to be motivated by key member states to give a green light to the European Commission, saying this is the proposal on the table, and this is the way how it should be done, regardless the bilateral the way how the bilateral relations are handled right now. At the same time, we have to see also the good signals coming from Sofia, and at the same time coming from Skopje, and this is more personal engagement and personal capacity of key players to go to search for the compromise, or even to push from here towards the European Union and saying this is your job, this is your responsibility, and we are saying here this is our common way how to solve the problem, and you should be, as the European Union, saying we see the political momentum, we see the willingness to achieve something, and we are providing assistance based on the political will. What we see from the European Union are administrative burdens, creating arguments for arguments to leave the bilateral problem on Sofia and Skopje, which obviously there is no common narrative to solve the political problem. These are two different things: political motivation and the administrative arguments. And these things do not fit because they can't fit. Колку е можно да има, ве прашувам со оглед на тоа дека Унијата реши да се реформира во исто време додека председателот на Европскиот совет Шарл Мишел најави дека
2030 ЕУ и земјите кандидати треба да бидат спремни за ново проширување, колку ова квалификувано мнозинство кое што голем дел од земјите членки и не го прифаќаат може да се протне низ европската врата и да го улесни патот на Македонија и на останатите? I think there are two levels. The first is the realistic one, and then this is the political one that the EU wants to send, or the key member states. The rational one, what most probably will happen, and it would be better something than nothing, is that there will be easier way how to access the common market, and this is what French representatives are pushing. Let countries of Western Balkans to the European Union, but not as as a political members, but as economic members, which at the end of the day is easing the procedures to enjoy the real benefits of the European Union, which is the economic collaboration and the common growth. The political message is it's very hard to handle because obviously as the key EU members say, we don't more cases like Hungary or Poland anymore, because we learned that they are creating more troubles than benefits, and this might come together with again changing the political situation in Eastern Europe or Eastern Mediterranean. This can be the thing that there will be something totally different in terms of the European Union if there is any reform that will push different levels of integration in different regions. This also might happen, but the key thing is if the European Union will be able to overcome the demand from member states to run the European Union instead supranational institutions like European Commission. The more rules over the European Union will be taken by the key member states, I doubt that there will be any substantial change, because those states like Germany, France, Netherlands, Austria, they are those who are saying yes or no. As it's a matter of political negotiations, not as setting up the administrative procedures how the European Union should be approaching Macedonia, for instance. Последната анкета беше разочарувачка и во однос на Европската Унија, со оглед на тоа дека повеќе од 50% од граѓаните сметаат дека односот на ЕУ кон Македонија е оценувачки, нефер и така натаму. Колку ова се перцепира и се гледа во Европската Унија и што може да се направи? The question is if someone wants or if anyone wants to do something about it. Дали постои воопшто волја за да се направи чекор? Или се сведува на оние декларативни изјави на кои што граѓаните велат дека се навикнати тука? I think you managed to answer the question, because again, if there is the European Union is acting as administrative institution. The political substance of its activity or its presence outside the European Union, among others here in Skopje, is that it has to be given the political mandate to act as a political body that mediates the processes. Since membership of entrance of Bulgaria and Romania to the European Union, I haven't seen any similar signal that would welcome new member states, new candidates to the European Union as the political message, not as an administrative procedure. And as soon as this clarification of capacities, tasks, the missions is not clear, then the European Union can say you have to fulfill this and this. Fine, yet this is the administrative thing or the procedural thing. But the political message has to be clearly specified and clearly sent to not just stakeholders but also to the people. But this is even more threatening thing for the credibility of the European Union than keeping the status quo and saying we are here, we are willing to help, but you have to say how we want to help. And this is very unclear who is doing what and with what mandate and capacity. Македонија е во финишот на уставните измени, иако се најавува дека е можна идна политичка криза, уставна политичка криза, особено поради тоа што опозицијата вели дека нема да гласа за промена на уставот и вметнување на бугарите. Колку доаѓањето на
меѓународни и европски лидери може да помогне во, ако можеме да кажеме, предомислување или во промена на ставот на опозицијскиот лидер или на опозицијата. Ве прашувам со оглед на тоа дека председателката, шефицата на Европската комисија Урсула фон дер Лајн ево најава да пристигне во Скопје, но исто така и претходно имаше пораки и представници од меѓународната заедница и од ЕУ кои што дојдоа и ги пренесоа пораките, но тие не идоа на отпор и зид. Again, it's very hard because the substance is political. If to imagine the potential solution is to find key players on both sides, Skopje, Sofia, and to identify the deal that would be able to calm down the tensions, both Sofia and Macedonia, both Sofia and Skopje. At the same, which means that we have to look, the drivers and what is the substance of the problem. Is the political problem? Most probably yes. Is the economic problem? Might happen to be even the political problem. So in that context, I can imagine that if there is a clear political signal with the will that will be filled up with whatever, then the signal from the European Commission or even from the key member states should be clear. Yes, we are open to promote the option, because as it is now, the proclamations that come are very blurry. It's not clear who holds the responsibility for the process. So to conclude, I think despite the clashes with the opposition, despite the fact that there is no common will, I think there are very, very rational arguments why to push it, and this should be clearly identified and offered to put on the table. For membership, EU has this and this and this, and from the other side the same. But again, as I said, the key is what will be the position of Paris, Berlin, maybe Amsterdam, but Berlin and Paris are the most important elements in the process, if they want, which has the broader regional impact, how they treat, how they react on the events in Kosovo, how they handle relation with Serbia under President Vučić. So, unfortunately, the issue between Macedonia and Bulgaria is on the agenda very low, because actually I don't see any clearly signal that someone really cares about to solve the problem, which is very, very unfortunate. And in this context, I don't really blame the leaders in both Sofia and Skopje, because they have to be given clear signal what is at the end, or what is the end, when is the end, and this is not definitely coming. Ако Македонија не го промени уставот до крајот на годината, Тирана ќе го продолжи сама патот кон Европската Унија. Што ќе значи ова за земјата? I don't think that Tirana and Skopje would go separately. I think that there will be, and for the good, there will be enough political motivation and pressure to go Tirana and Skopje hand in hand. It would be, as a result, it would be greater mistake for the European Union than for Sofia and Skopje together. Чешка се покажа како голем пријател на Македонија во последните неколку години, особено и со тогашната блокада на заклучоците, меѓутоа и од друга страна и организирањето на подобри релации, подобрување на релациите на Скопје и Софија. Што идно можеме да очекуваме од Чешка? As the positive result of these things is that I'm personally very happy that the Czech foreign policy clearly articulated the interest of the country towards Macedonia and vice versa. And I think that there has been a lot of political signals and actions that proven that the relations between those countries significantly improved in
in the context of European integration and the bilateral collaboration, which this is from Macedonian side. This is the real thing that the country needs to have an allies there where they will be taking decisions about. Гледавте Европат. Останете со програмата на телевизија 24.